И вечерва граѓанското движење за одбрана на Македонија имаше собир во Битола, на кој беше побарано да се одржат избори на 5 јуни. Велат дека целта на ваквите собири е да испратат порака за охрабрување, изборите да се одржат за да се стави крај на политичката криза во земјата. И ние сме тука да ги охрабриме да се одржат тие избори, бидејќи сметаме дека изборите се единственото легитимно демократско право на народот да искаже својата волја. Без разлика што во моментите гледаме дека само една политичка групација, предводена од владеачката партија, има доставена листа, но тоа не ги спречуваше другите да излезат и да испратат своји листи и да се надпреваруваат во еден фер и демократски амбиент, а гледаме и вие сте сведоци дека во вака преубава Битола и демократска и слободарска, дека нема никакви пречки за одржување на изборите. Истовремено собир на площадот Магнолија имаа граѓаните кои бараат повлекување на аболицијата од страна на председателот Ѓорги Иванов. По собирот и вечерва поворката продолжи на протест пред зградата на Општина Битола.